Новинарот Бобан Нонковиќ, кој работи како дописник на МИА од Брисел, доцна синоќа бил нападнат од новинарот Петрица Рачини во просториите на Македонскиот институт за медиуми, тврди Нонковиќ. Според Нонковиќ, Рачини прво вербално го нападнала, потоа и замавнувал кон него со монопод. Причина за нападот била претходна навреда кон Рачини, за која Нонковиќ тврди дека не се случила. За прв пат сега, сосема изненадувачки, човекот со монопод, значи со шипка, железна монопод, кој се користи нели за камера како придржувач, без никакво предупредување ми приде, не ме удри, но замавнуваше и со закани бараше да му се извинам, не знам ни самиот зашто, да му се извинам за нешто што јас никош не сум го ни кажал, дали он бил се боцкал со игла или не, мислам, сосема беше хаотичен ликот, значи пред 10 луѓе го направи тоа, значи имам 10 сведоци за тоа. Не пријави во полиција бидејќи јас ја почитувам ИКС и МИМ како школи каде што сум завршил, каде се уште сум на постдипломски студии, луѓето професорите таму се прекрасни и не сакав заради нив да ја ширам работата. Не сакав дури ни во медиуми да излезе, но 10 луѓе беа сведоци, некој од нив кажал и јас денеска веќе немам што да кријам кога е тоа свеопшто познато. Сарачини вели дека вчера дошло само до вербална расправија меѓу него и Нонковиќ, а дека се останатото што се наведува по одредени медиуми не е вистина. Нема никаков инцидент, имаше вербална расправија. Тоа што го читате по порталите и по Facebook фанпејџовите на некои луѓе што себе си се нарекуваат новинари, не е вистина. Од МИМ информираа дека тие ќе ги преземат сите законски постапки, како и дека ќе поведат дисциплинска постапка против Сарачини.